No, papagayo, dobro, da ste ovo novo video. 500 video na ovom YouTube kanal. I evo tu se pre Fortnite dance-ovi ovi. Tu ka. Damjan. Kaži mi pravilota. Во видео, значи, ќе правиме 50 клика. И кој што нема да направи 50 клика? Мислиш, стомачни. Стомачни, ствари. На тој другиот треба да му даде 50 денари. А ја ако немам 50 денари, утре, задутре му ги носам у школу. Ај, да почнам. Можеш да почнеш, прво спреми се и кажи да ви се спремам. 3, 2, 1, go! О, иде. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Единаесет. Никола, зашто мораше баш 500 видео да правиш специјал? Ле, Никола, бе. 13. Ле, ле, колко јуските бе. Ле, 14. Ле, ле, ме боли. Ако не можеш преста... 15 беше ова. Чекай, 15? 16. Ле, се збуди. Ау, ау. 17. 18. 19. 20. Ако стигнеш до пола, само даваш 25 денари. Ако стигнеш до пола. Не, нема да дам. Ишпори. 22. Ај, ти издржи, ај да можеш. 24. 25. 26. 27. Шабар ке ви удрам ко. Плака. Одма да сте лайкнава, ако не сте лайкнава, ве фрува во тераса. Леле, ова ме плака. 30. Леле, можам да издржам. 31. 32. А што прави вола вино, Никола? Ти си подебел од Дамјан, како ќе правиш? Не сум стомачни. 33. 33. Што е со ните ово? 35. Можеш, ајде. Можеш, имаш уште 15 да стигнеш. Наме, 36. Може на последните 5 вака да ги правам? Може, слободно ако сакаш. Не бе, ја ќе правам. 37. Не, спушти го за тако сакаш. Не. 38. 39. 40. Ајде, имаш уште 10, издржи. Можеме. Ајде. Колку вилс ке стигна видеово? Леле. Ке доздаваме. Два, леле ме, леле рбетот. 43. Уте сигурно ќе имаме некои запалење на мускулите, пошто ова го правиме. 44. Ајде за 5, можеш. 46.
Можеш, можеш, можеш. 47. 47. Ajde za dve, za dve. 48. 8. 9. Super! Bravo! Le, daj ih se, se ti treba. Okej. Okay. Ajde, Nikola, možeš ti. A, bre, Nikola, bre. A ja, ja vaka kje sam. A, ne taka, ben, ne taka, vaka i do kraj treba. O, kaj do kraj, bre? Pa ja taka pravi, bre. Kada? Znači, vaka, staj si gdje vakvi, bre. Na ova, čekaj, vaka. Znači, ova, vaka? Da, ete taka i sada vaka treba, treba ova do noze. Čekaj, samo da sam se pobuđao. Gleda, stoj ke pauziram. I, e, idi. Abe, ne, to, to ne, vaka treba pozadi glava, va. Abe, vaka treba, Nikola, Nikola, Nikola. Vaka treba. Da, i treba taka! Pa da ja taka pravim, ajde. Не си го направил, до края ќе ти изтъпам со хамер. Ajde, 10 minuti da napravim. 42. 43. 44. Ajde, utre za 5 kila. 6. 47. 48. 49. Ajde. Ajde, be, taka, Nikola. Nikola, Nikola. Nikola, aj, ja ke napravim outro, okej? Okej, ja ke... Ne, ja ke napravim, sve. Samo da ću idem na jedno mjesto.
Значи по богавите кога ќе го завршуваме ова видео, ми звони мајка ми и се гледаме со наредно видео, фа, мислам фала. Фала ви што ме подржувате, до 50 само видео. Само исклучи мајка ти. Ајде, чао, се гледаме во наредно видео.